последната продажба становите во Охрид, сумата изнесува околу 250.000 евра, кои што веќе се прокнижени во буџетот на Република Македонија. Исто така, ние продолжуваме исто овие пари, значи ако успешно се завршува аукцијата, ако успешно огласот завршува, тоа значи дека треба да се продават, а дали ќе се продават или не, тоа треба да одлучат граѓаните на Република Македонија. Ако тоа успешно завршува, плюс уште 330.000 евра ќе се впаричат во минимална цена, заради тоа што може континуирано да расте во јавната аукција, цената може да се зголеми, во ниту еден момент не може да се намали. Освен овие продажби што денес ги објавувавме, значи за господин Сашо Мјалко, следат и други продажби од неговиот имот што е веќе конфискуван и што имаме правосилна одлука од страна на судот. Мислам дека има уште многу имот, повеќе од 20 недвижности се уште не стаени на продажба. Не заради тоа, туку ние немаме можност сите наеднаш да ги ставиме на продажба. Сега гледаме секоја недела до нова година, јас мислам дека ќе има голем дел од имотот на господин Сашо Мјалков стаен на продажба.